Здраво дечки, здраво на сите. Денеска сме тука да направиме видео во кое што ќе поставиме портрет по гипсен модел во 3 четвртини или полупрофил според академска студија. Доколку не го гледавте видеото број 1 и видеото број 2, стиснете стоп, пребацете се на тие видеа, видете ги прво тие, тек потоа уклучете се во ова продолжение. Океј, исти се правилата, исто важи све. Некој велат дека ова е најпредизвикувачкиот агол за поставување на портрет, чисто затоа што имате перспектива, имате скратување, кој што кажавме средишната линија оди малку во страна, едната страна имате во полна позиција, другата страна имате во скратување. Честа појава во цртањето, таа ќе ви даде плюс елемент, ќе ви даде тродимензионалност во вашите цртежи. Гледаме. Глава, врат, дел од торзото, треба да ги сместиме внатре во форматот. Поради тоа што работиме 3 четвртини, средишната линија ќе се помести малце, исто како во профилот. Главата ќе ја поставиме малце странично, ќе оставиме повеќе простор на таа страна каде што е вперен погледот на моделот. Како што кажав, вие работете малце по-меко, ја ќе стисна малце повеќе за да може да ви се види во видеото. Негде тука. 1, 2, 3. Еден, два, три. Е сега, овој модел има малце по-мало чело во соодност со носот и со брадата, кои што имаат исти еднакви пропорции. Брадата и односот до видите е еднаков дел. Челото е малце по-ниско, значи челото ќе дојде негде под оваа линија. Веѓите одат над линијата. Е, ова око е тоа кое што е во скратување. Ќе дојде малце по-мало, по-стеснато, по-скратено од ова другово кое што е во полна позиција. Многу мои студенти избрзуваат и веднаш ја ставаат завршната линија. Дечки, не. Не ни треба вистинскиот облик за облувањето на челото, ни треба само насоката. Дали иде налево, надесно, само тоа е битно сега, во оваа фаза. Исто така и лицето, откако ќе го имаме носот, овој простор тука ни е битен. Ќе ја поставиме само устата каде се наоѓа. Конечно имаме уво на моделиве. Прво што треба да направиме е да го најдеме каде се наоѓа увото. Како? Ќе ни помогне баш оваа линија, помошната линија која што сме поставиле. Под носот и горната што сме поставиле на горната точка на носот. Пуштаме една линија и гледаме дека увото се наоѓа малце под оваа паралела. Значи ќе дојде негде. Тука под неа, долната точка, а горната малку под оваа линија. Значи увото ќе биде во оваа висина. Бекембардата доаѓа негде овде и увото ви се наоѓа тука во овој простор. Само направете му еден
правоаголник чисто да му го обезбедите просторот каде се наоѓа увод. Ке го нацртаме во подоцнежната фаза. Вратот исто така, само пуштете една надоле линија. Откако ќе ги сместиме пропорциите внатре, сега правиме втората ревизија, ќе почнеме да цртаме, ќе почнеме да градиме. Ова е тоа око кое што влага во перспектива. Ќе осимнеме малце подоле.
Многу студенти прашуваат за алатка за мерење. Алатката во средно и на додипломските студии ја викавме визирка. Носевме игли за плетење, миленцења, тенка некоја четка, било што што ќе ви помогне, што ќе ви симулира помошна линија додека мерите. Меѓутоа, како ќе проаѓа времето и како ќе се тренира вашето око и вашата рака, како ќе острите перцепцијата, окото ќе се изострува да лови што попрецизно, на крајот вашето око е вашата најдобра алатка за мерење. Како што ќе проаѓа времето, ќе можете тие соодноси да ги мерите под око, меѓутоа за да дојдете до тоа ниво ќе треба многу пракса, многу практична работа. Откако ќе направиме сивата нијанса, полека акцентираме внимателно со зацрнувањето. Доколку биде премногу блед цртежот, ќе му фали малку да се стегне материјата. Ќе фали малце да стане по-густа. Правилно школски е да бркаме некој баланс каде што ќе не биде претечна материјата, не премногу густа материјата, гледаме да биде тоа некако хармонизирана композиција од бели, сиви и црни површини. Црната е најсилна, црната најмногу го краде вниманието на гледачот, затоа внимателно со црна само посолете. Некоја сива неутрална површина нека ви биде како база, како основа, а белото и црното се зачини. Ако премногу зачините, ќе биде преинтензивно, ќе биде солено. Доколку нема уопшто зачин, нема да има вкус. Затоа, внимавајте со дозирањето. Многу битна работа во уметноста е дозирањето, дечки. Да знаете да дозирате доволно. Да не го оставите цртежот пренезавршен, недокажан, меѓутоа пострашно е ако го презаситите во оваа школска академска студија. Малце ќе му даваме акценти се.
Дечки, овие три видеа се надевам дека ќе ви бидат од корист да ви помогнат како да му пристапите полека на овој проблем наречен академска студија. За да го разберете тој концепт, не е нужно да одите на академија. Не. Тоа е едно правилно вежбање. Кој што кажавме, со што и да се бавите, во портретот ги имате сите елементи кои што ќе ви помогнат понатака да имате остра визуелна перцепција. Во портрет имате симетрија, имате соодноси, имате финеси, имате се што е потребно за да го изградите окото, да биде добар хантер, да биде добар ловец на пропорции на визуелни вредности според објективната естетика на која што секој од нас ќе пристапи субјективно. Кој што кажав, немојте да мислите дека е нужно да посетите академија и дека оваа академска студија е единствениот начин на кој што ке вие може да дојдете до добар резултат. Не е така. Ова е само еден од патиштата, метафорички кажано, како да искачувате еден врв на планина. Ова не е единствениот пат за да го искачите врвот. Овој пат е обележаниот пат. По-лесно ќе ве доведе до врвот. Меѓутоа не е единствениот, ако е тука врвот, вие можете да дојдете од овде, од овде, од тука, од овде, од повеќе различни патишта. Доколку направите добар резултат, оваа теорија е само теорија. На крајот на денот, дечки, што е теорија? Теорија е релативно прифатена вистина која што треба постојано да се докажува преку пракса и преку експериментирање. Така да, вие како уметници, природно ви е да експериментирате. Природно ви е да сакате да ги подбутнете границите. Природно ви е да сгрешите. Немојте да се плашите воопшто да грешите, ќе збориме за тоа во некое наредно видео. Тие фейлови, неуспешни обиди се најдобрите лекции што можат уметниците да ги добијат. Кога ќе дојде време да стилизирате, кога ќе дојде време да се бавите со карактер дизайн, со стилизација, со илустрација и така натака, кога ќе треба да ги прекршите пропорциите, поедноставувате и карикирате, кога и да ви се случи креативна блокада, само вратете се на базата. Така да цртете, цртете секој ден, кој што кажавме, ова е само една празна теорија, доколку не ја истражите практично, доколку не ја експериментирате. И на крај еден мал совет од мене, да сите мои студенти, вие како студенти, како ученици, сте должни да ги слушате вашите професори и вашите учители. Меѓутоа, не сте должни да го прифатите без да го истестирате нивното теоретизирање. И слушајте ги нивните зборови. Метафорички кажано, проџвакајте ги. Сакам да кажам, истражете ги. Видете дали се тие правилни. Истестирајте ги. Доколку се вистинити, голтнете ги и прифатете ги. Доколку не се, плукнете ги и докажете го спротивното. Секогаш имате можност да допринесете со нешто ваше, со нешто ново, со некој нов експеримент, со некој нов авторски печат, со некоја нова автентичност. Секогаш ќе сте во можност да ги подбутнете границите, да ги расширите границите. Секогаш вие како уметници ќе бидете природно повикани да ги поместувате границите. Овој на крај, овој школски цртеж, откако ќе завршите со базата, со школата, откако ќе го поминете тоа образование, ќе ви стане здодавно, ќе ви биде само еден школски цртеж, ќе фали авторство. И ја тука ве поддржувам, и ја секогаш тоа го вреднувам повеќе. Меѓутоа, морате прво да научите школата, да го научите вокабуларот, за да знаете, да составувате реченици, и да изградите стил на тоа како ќе ги кажете вашите реченици. Меѓутоа, морате да научите азбуката прво, за да знаете да составите зборови, научете ја азбуката. Поздрав, дечки, се гледаме во наредна прилика. Чао!